Добро вечер и добро дојдовте во светот денес на Тера. Еве ги вестите на денот. Започна пријавувањето за отпис на долговите. УКЛО ги утврди конкурсите за втори трет циклус студии. Иднината на филмот доаѓа во Битола. Битолчани на романтика во Слепче. Започна пријавувањето на долговите во Центарот за социјални работи во Битола. Оттаму се надеваат дека ќе имаат околу 3000 барања до крајот на рокот. 237 барања за еднократен отпис на долговите поднесени на првиот ден во Центарот за социјални работи во Битола. Надлежните очекуваат оти мерката ќе искористат уште многу битолчани, бидејќи барањата се доставуваат во следните 30 дена. Денес до Центарот се обратени и подигнале 237 лица. Па проекцијата за Битола, мислам вака како што со стручните тимови разговаравме, очекуваме околу 3000 барања сигурно да бидат поднесени во, мислам, во Центарот за социјална работа. Исто така треба да потенцирам дека барањата кои ќе бидат поднесени во Центарот за социјална работа ги доставуваме по барање на комисијата која е формирана од страна на министерот во Скопје и што значи дека одлуката не е на Центарот за социјална работа, него комисијата си носи одлука кои од подносителите ќе го остварат ова право. Доколку биде утврдено дека ги исполнуваат условите, граѓаните може да добијат простување на долговите за неплатени сметки, рати од кредити, камати, нотарски и извршителски трошоци. Овие долгови треба да бидат дојдени до извршител до наплата и заклучно да бидат направени до 31.12.2013 година. Радиодифузна такса исто, мислам, уфатена е, меѓутоа треба да дојдат до стадиум да бидат веќе наплатени, да бидат поднесени налози за наплата до судот. Согласно јавниот повик што го објави Министерството за финансии, право на отпис на долговите имаат граѓаните кои припаѓаат на следните категории. Корисниците на социјална парична помош, корисниците на постојана парична помош, невработените лица кои се пријавуваат во Агенцијата за вработување и активно бараат работа, најмалце 12 месеци да се пријавуваат во Агенцијата за вработување, а исто така со овој јавен повик се опфатени и лицата кои што се нашле во висок социјален ризик поради смрт на еден од брачните другари или настанување на одредено заболување, кој што на некој начин самото семејство го довело да се најдат во висок социјален риск. Образецот за писмената согласност ќе ви биде даден во Центарот за социјална работа. Расте бројот на прекршоци во сообраќајот во Македонија. Само во последниве 6 месеци биле направени 1716 сообраќајни несреќи, кои биле со смртни последици за 71 лице. Министерката Гордана Јанкуловска вели дека споредбено со истиот период лани, бројот на загинати бил поголем и изнесувал 87. Бројот на прекршоци е зголемен за околу 4%, што значи дека во првите 6 месеци регистрирани се 73.152 прекршоци или приближно 400 прекршоци во текот на еден ден на територијата на Република Македонија. Во овој период има 1716 сообраќајни незгоди со потешки последици, од кои имаме 71 загинато лице. По однос на жртвите во сообраќајот, во овој период има благо намалување во однос на минатата година. На територијата на град Скопје имаме 20 жртви во предметниот период на анализа. Битолскиот универзитет ги утврди конкурсите за втори трет циклус студии. Најдобро рангираните ќе бидат ослободени од плаќање партиципација. Ректорската управа на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола на 178-та седница ги утврди конкурсите за упис на втор циклус на студии, магистерски и специјалистички, и за упис на трет циклус докторски студии. Идните магистранти имаат можност за избор од 1525 места, од кои 200 се за специјалистички стручни студии. Дополнителна мотивација е што на секоја студиска програма 5% од најдобро рангираните запишани студенти ќе бидат ослободени од плаќање на кофинансирањето.
На докторските студии УКЛО нуди 112 места, организирани на Техничкиот факултет, Педагошкиот факултет, Факултетот за биотехнички науки и Факултетот за информатички и комуникацијски технологии, сите во Битола, како и на Факултетот за безбедност во Скопје, Економскиот факултет во Прилеп, Факултетот за туризам и угостителство во Охрид и на Правниот факултет во Кичево. Уписната кампања на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола и за втор и за трет циклус на студии ќе се реализира во три уписни рока. Пријавувањето за првиот уписен рок ќе биде од 4 до 9 септември, а запишувањето од 15 до 17 септември. Во вториот уписен рок ќе се врши пријавување од 8 до 14 октомври, а запишувањето ќе биде од 24 до 28 октомври. За идните магистранти и докторанти УКЛО нуди и трет уписен рок, каде пријавувањата ќе бидат од 7 до 11 ноември, а запишувањата ќе бидат на 17 и 18 ноември оваа година. Конкурсите за втори и трет цикл студии се објавени и на веб страницата на универзитетот uklo.edu.mk. Српскиот весник Политика пишува за тоа кој колку пари дал за Србија, колку за Босна и Херцеговина како помош за поплавите на донаторската конференција, која што во Брисел се одржа на 16 јули. Политика пишува дека дошле до податоци дека Германија, Данска, Пакистан, Хрватска и Египет донирале за Сараево, но не и за Белград, како и дека Ерменија е единствената земја која испратила помош за Србија, но не за Босна и Херцеговина. Она што паѓа во очи е што Македонија, која даде по 100.000 евра за двете земји, е напишана под името Бајарама. Ова беше причина за голем број коментари по социјалните мрежи. А еве што ќе гледате во продолжение. Промоција на документарниот филм «Битолски вестник. 50 години сведок и хроничар». И за други вести по кусата пауза, останете со нас. Министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска денеска извести дека бројот на прекршоци во сообраќајот бил зголемен за околу 4%, а во првите 6 месеци биле регистрирани 73.152 прекршоци или 400 прекршоци во текот на еден ден. Поврзувањето на државните институции по електронски пат за размена на документи и податоци во иднина ќе биде модернизирано и проширено со надградба на системот за интероперабилност. На граничниот примен Табанов се запленети се 5000 медицински скалпели при контрола на патничко возило со македонски регистарски таблички управувано од македонски државјанин. Европската унија ќе обезбеди 170 милиони долари за помош на земјоделците кои се погодени од руската забрана на увоз на зеленчук и овошје од унијата. Проруските сепаратисти, како што тврди украинската армија, нападнале конвој со бегалци во источна Украина и убиле голем број цивили. Еден критично ранец, 7 уапсени и демолирани продавници е билансот од вчерашните насилни демонстрации во американскиот град Фергусон во Мисури. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Пера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Дали листеријата ја промени секојдневната исхрана? Да, без суво меснати производи. Внимателно се избира храната. Не. За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Дали ја користите услугата Мој термин беше анкетното прашање поставено на нашиот портал за изминатата недела. Еве ги вашите одговори. Никогаш 51%, секогаш задолжително 29%, понекогаш 20%. На tera.mk е новото анкетно прашање, посетете го. Промоција на документарниот филм «Битолски вестник. 50 години сведок и хроничар». Настанот е во рамките на Битфест Маја Богоевск. Присутните во малата сала на Центарот за култура имаа можност да го видат растежот на «Битолски вестник» преку проекцијата на документарниот филм «Битолски вестник. 50 години сведок и хроничар». Документарниот филм е изработен како дел од прославувањето на петдецениското постоење на најстариот хроничар во градот. Преку изказите на многу познати битолски интелектуалци, уметници,
поети, критичари, ќе имаат можност да видат каков бил растежот на Битолски весник, како се одвивала неговата работа и да се запознаат со историјата на Битолски весник, кој што 50 години, 5 децени пишува за градските случувања, за се она што во Битол е актуелно, за сите настани поврзани со Битола. Битолски весник од секогаш се трудел да биде градски весник, кој ќе ги пренесе настаните на битолчани од сите сфери на живењето. Таа е тенденцијата на Битолски весник да биде еден професионален медиум, кој што ќе биде на некој начин вреднуван од читателите и вреднуван од градот. Да се обстои 50 години во медиумскиот простор, без ниту еден ден, без ниту една недела преки, значи да се излегува непрекинато, е на вистина подвиг и благодарение на сите некои луѓе кои што биле вклучени во Весникот, кои што голем број на новинарски имиња, доајени во битолското и во македонското новинарство, значи и тие професионализми кои што се втемелени и вградени во Весникот, значи доведо до тоа да се обстои. Документарниот филм почна да се работи веднаш после свечената академија која се одржа во април на 50 годишнината од формирањето на Весникот. Добро е за итните генерации и за самиот Весник и за сите луѓе кои што се вклучени и во реализацијата на Весникот да го имат овој видеозапис кој што ќе остане секогаш во едно наследство и секогаш ќе подсетува на она што се било во Битолски весник, таа една архива на настани, на случки, на луѓе, на се она што било во Битола се случувало. Како велат, ако остане нешто забележано и ако остане нешто напишано, како да се случило. А ако нешто се случило, а не е забележано, особено во печатен медиум, како да не се случило. Проекцијата на филмот Битолски весник, 50 години сведок и хроничар, е дел од Битвест. Фестивалот Браќа Манаке оваа година ја донесува програмата Нови визии, како дел од неа ќе биде дебатното кино Контракадар, со тоа што после секоја проекција ќе се отвара дискусијата иницирана од темата на филмот и гостите на филмот. Ќе бидат представени 5 наградувани филмови. Маја Богоевска. Од Интернационалниот фестивал на филмската камера Браќа Манаки најавуваат дека годинава програмата Нови визии, шеста година поред, ја донесува иднината на филмот, претрпувајќи одредени концепцијски и програмски измени. По секој проектиран филм присутните во салата ќе учествуваат во отворена дискусија, која е иницирана од темата и од гостите од филмот, а под модераторство на Јорги Пулевски, еден од основачите на дебатното кино Контракадар, во кое членуваат филмски ентузијасти и активисти од Битола. Во изминатите година и пол, Контракадар со своите филмски проекции и дебатни кина го обележа културниот живот во градот на браќата Манаки, со што се наметна како инспирација во програмата Нови визии, чија основна цел е да го отвори фестивалот за што повеќе млади луѓе и да ги представи новите визии од светот на филмот. За да има доволно време да се отворат што е можно повеќе аспекти во разговорите, оваа година фестивалот представува 5 исклучителни наградувани филмови и како особена редкост ќе има гости од речиси секој од насловите. Од филмот Лоша фризура доаѓа дистрибутерот Петар Митрич. Филмот е од венецуелска продукција и досега ги освои наградите за најдобар филм на врвни фестивали како Сан Себастијан, Хавана, Монтреал, Солун и многу други. Од Бела Сенка, Германија, ќе гостува кинематографирот Армин Диролф. Филмот ја освои наградата Лав на иднината во Венеција. Од белгијскиот Виолетово, кој во Берлин освои Гран При од меѓународното жири, најавен е кинематографирот Николас Каракацанис. Од филмот Варвари, копродукцијата меѓу Србија, Црнагора, Словенија, ќе гостува речиси целата екипа, и тоа Иван Икич, режисер, Милан Стојанович, продуцент, Драган Фон Петрович, монтажер, Милош Јакимович, кинематографер, Желко Маркович, актер. Филмот ја освои наградата Источно од Запад на фестивалот во Карлови Вари. Петтиот наслов кој ќе биде прикажан во оваа програма е социјално-политичката индиска драма Блеф Покер. Филмот ја освои највисоката државна филмска награда за кинематографија во Индија и беше номиниран во категоријата Светска филмска драматика, за која одлучува главното жири на фестивалот во Санденс.
Овие филмови на оригинален авторски начин отвораат суштински и контроверзни теми поврзани со децата и со младите луѓе, што уште повеќе го оправдува концептот на фестивалот, кој од една страна се труди да ја подигне свеста на луѓето во врска со одредени проблеми во општеството, а од друга страна истовремено ја промовира филмската уметност. 35-тото издание на браќа Манаки ќе се одржи од 13 до 19 септември. Годишниот јубилеј ќе се одвива под слоганот «Кон звездите». А во рамките на Демирхисарското културно лето, битолчани уживаа во подманастирската романтика во Слепче. Над 200 љубители на поезијата, ликовнат на уметност и музиката имаа редко спектакуларна вечер, на која настапија Петар Горко, Игор Джамбазов, групата Калабалак и сликарот Љубе Неделковски. Што не ми сгреши, дури ме утеши. Се гледаме редко, редко, ама многу, многу квалитетно и дискретно. Ке ме распраша, како си, што си, кај се изгуби. Како си, што си, погледам, добар си. Како си, што си, си се измени, како си, што си, си се здебели, да, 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 сум се здебели, па што, да, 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 него го сакам, дека има една чудна, една малку многу блудна философија. Овие вечерва што се тука, сите што ќе се качат на сцена, ние работиме исклучиво на аплауз. Слава ел, ова беше 3,5. Значи, ние овде работиме на аплауз. Пет на четири. Добре дојдовте во Рајот. Голем поздрав до моите пријатели. Сите слепчани демирхисарци кои не може да пристигнат заради битолската инвазија која не нападна денеска после 20 часа. Ова е поетско, артистичко, ликовна ноќ. Не знаете колку се радувам што вечерва може би прв, не верувам и последен пат, ќе настапам на сцена со еден мој драг пријател, се вика Петар Горко, инаку артист на Македонија за 2012 година. Голем поздрав за Сонја, Сонја Михајлова, ladies and gentlemen, една од најдобрите актерки што јас сум ги запознал. И една од најинтересните појави во мојата генерација, Јулка Јуца! Е, сега да ви кажам вака. Заради битолската инвазија, маси што биле за 6 души се продавале ко за 12. Тие што биле за четворица за 8 души. А ние еме само 6 келнерчиња. Немој да им викате многу, ќе се разплачат. Инако да ви кажам, драги мој, дека сето ова, од Иван Ден до Мала Богородица, се документира, правиме еден голем документарен филм за сето ова збиднување овие 70 кусур дена, благодарение на моите старо-нови пријатели од Битола, КАП Продукција! Или, јас си ги викам на галено, ЦУД Продукција! Оти во Слепче нешто кој многу вои ка ЦУД. Ево је се ЦУД. А
Ансамблот за фолклор Плетенка од Битола, Кутновац и културно-уметничкото друштво од општина Лудбрег, Хрватска, направија вистински хепеник на народни песни, танци и ора од Македонија и Хрватска. Настанот беше масовно посетен, а се одржа во дворот на општина Новаци. Навистина е прекрасно да се видат танци и ора на две различни култури, македонската и хрватската. Исто беа изведени неколку изворни хрватски песни. Кутновац има богато искуство и соработка со многу културно-уметнички друштва, а еве денеска наши гости се од Кут Лудбрег, Хрватска, како и нивниот градоначалник. Нашата локална самоуправа го поддржува овај настан, а и понатаму ќе ги помага ваквите слични збиднувања, рече градоначалникот на општина Новаци Лазар Котевски. Викендов во Новаци имаше богата културно-уметничка програма. Синоќа пред фонтаната на Дедо Колјо Добревенски во Обштинскиот двор се одржа концерт на сериозна музика со настап на магистер Марија Шамовска Буџаковски клавир и Андријана Дуговска виолончало. Настанот се организира во рамките на Културно лето Новаци 2014. Македонската, сношти сакав да ти дојдам, доживеа уникатен препев во Пакистан. Македонската народна песна првпат испеана во Куета, Пакистан. Првиот проект кој ги спојува македонската и хасарги културата по неколку месечна работка и подготовки, на 17 август имаше јавна презентација во срцето на Хазара заедницата во Болочистан. Нежната мелодија на сношти сакав да ти дојдам, природно ги носи стиховите на хасарги поезијата, кои пак се топат во прекрасната атмосфера на една од најубавите македонски народни песни. Вокални изведувачи на песната се Ана Симоновска и Шабдула Алами, а свој удел како перкусионист има талентираниот музичар Мучи Хабиби. Присутните на презентацијата преку проекција на видеоматеријали, презентација на народни носи, меѓу кои една македонска носија, кои домаќините самите ја изработија, воедно имаа можност да се запознаат со културното богатство и природните убавини на Македонија. Еве што донесува светот. Асанж ја напушта амбасадата на Еквадор во Лондон. И за други вести од светот, по паузата останете со нас. Владко Стефановски го промовираше својот најнов албум во Битола. Ален Исламович го прослави својот роденден со концерт во нашиот град. Гран Прито на Интернационалниот детски фестивал Тралала одиде за представничката од Романија. Петтото издание на манифестацијата Незаборав посветена на Добри Ставревски. Започнува фестивалот 300 работи. Основачот на Викиликс, Джулијан Асанж, изјави дениска дека наскоро ќе напушти амбасадата на Еквадор во Лондон, каде што престојува на 2 години. Асанж во амбасадата се засолни за да ја избегне екстрадицијата во Шведска под сумневање за сексуално насилство. Според него, тоа било само изговор на властите во Стокхолм да можат да им предадат на САД, каде го бараат за објавување тајни американски преписки. Асанж дениска сопшти дека не ја напушта амбасадата поради здравствени причини, за кои пишуваа некои медиуми. Телевизијата Sky News и други медиуми објавија дека 43-годишниот Асанж има бројни здравствени проблеми, бидејќи 2 години не излегол на сонце. 43-годишниот Асанж има недостиг на витаминот D, се жалел на болки во градите, како и на срцева аритмија и висок крвен притисок. Предходно во затворот Асанж секој ден имал 1 час шетање на свеж воздух, а сега е затворен во 4 зида, јавуваат медиумите. Джулијан Асанж во 2012 година се засолни во зградата на Екваторската амбасада во Лондон, откако ги исцрпе сите правни средства против испорачување во Шведска. Гувернерот на сојузната американска држава Мисури Џеј Никсон издаде ноќеска наредба за мобилизирање на националната гарда во градот Фергусен за да се запре ескалацијата на протестите и насилствата кои траат 1 недела, откако полицаец белец застрела млад црнец за кого се вели дека бил невооружен. Во сообштението за ангажирањето на националната гарда на улиците од овај град, кој е еден од предградијата на Сент Луис, се вели дека ваквата одлука била неопходна за да се воспостави редот и мирот на улиците и да се обезбеди сигурност за жителите на Фергусон. Одлуката на гувернерот Никсон за мобилизирање на гардата доаѓа по новиот бран насилнички протести што се одржаа доцна синоќа на улиците на градот, непосредно пред да почне полицискиот час од полноќ до 5 часот наутро, што демонстрантите втора ноќ поред него почитуваат.
зачитуваат. Демонстрантите и синоќа фрлаа молотови коктели по полицајците и стаклени шишиња, додека други ја користеа ситуацијата и зафетеноста на силите на редот со вандалистички напади врз автомобили и продавници, грабајќи од нив се што ќе им се најде при рака. Полицијата соопшти дека и во синоќешните судирања со демонстрантите употребила солзавец и гумени куршуми. Инцидентот со младиот Майкл Браун, кој имаше 18 години, се случи уште минатата сабота. Шефовите на дипломатиите на Германија, Франција и Украина постигнаа консензус за испорака на конвојот со хуманитарната помош во југоисточна Украина, изјави рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров, сумирајќи ги четиристраните разговори водени во германската престолнина Берлин, но истакна и дека не е постигнат напредок околу примирјето или политичкото решение на конфликтот. За голем број области за кои долго време водевме разговори е постигнат определен прогрес. Во прв ред тоа се однесува на конечното постигнување консензус во пола на доставувањето хуманитарна помош за населението во југоисточна Украина. Констатиравме при тоа дека станува збор за руската иницијатива за испраќање на 300 камиони со хуманитарна помош. На крајот сите прашања кои вештачки беа поставени се повлечени. Се е согласено со украинската страна и со меѓународните од Комитет на Црвениот крст. Се надевам дека таа помош наскоро ќе може да дојде до оние кои имаат потреба, од неа изјави Лавров. Меѓутоа не можеме да известиме за позитивни резултати околу постигнувањето примирие, ниту решавањето на политичкиот процес. Го потврдивме нашиот став дека примирието во југоисточна Украина треба да биде безусловно, но нашите украински колеги продолжуваат на несреќата да постапуваат услови кои се повеќе се нејасни, како на пример да се обезбеди непроодност на границата меѓу Русија и Украина, изјави во Берлин Лавров. По завршувањето на средбата, германскиот министер за надворешни работи Франк Валтер Штајнмајер изјави дека таа била тешка, но дека е постигнат извесен напредок. Беа тоа тешки разговори, но верувам и се надевам дека остваривме напредок во врска со некои прашања, изјави Штајнмајер по 5-часовниот разговор. Курдските борци Пешмерга и ирачките трупи целосно ја презеле контролата врз стратегиски важната брана кај Мосул, која две недели беше освоена од сунитските джихадисти, соопштено е денеска во Багдад. Висок воен функционер на ирачката армија изјави за телевизијата дека од денеска браната е целосно превземена од джихадистите. Според неговото објаснување, целата операција била помогната од заедничка воздушна поддршка, но овај функционер не спомена дали имало американски воздушни напади. Предходно, курдските сили објавија дека во нивната пресметка со исламистичките сили на Северен Ирак имале поддршка од американската воена авиација. Курдите тврдеа дека напредуваат во борбата и дека имаат контрола врз дел од браната, но дека таа се уште не е целосно освоена. Исламистичката милитантна група Исламска држава, која во изминатиот месец и половина има освоено делови од територијата на Ирак, на својата страна на Твитер тврдат дека нивните припадници се уште имаат контрола врз браната. Папата Френсис би ги повика двете Кореи да се обединат како едно семејство, еден народ во духот на взаемно простување. На крајот на петдневната посета на Јужна Кореја, папата рече дека простувањето е вратата што води кон помирување. Посетата на папата на Сеул се совпадна со почетокот на заедничката воена вежба на САД и на Јужна Кореја. Пјонгјанг се закани со превентивен напад ако вежбите продолжат. На 16 август папата Френсис одржа миса во Сеул, на која упокои 124 корејци католици убиени поради нивните верски убедувања. Чоколадни напитоци на познати меѓународни марки како Марс и Сникерс беа повлечени од продажба од продавници во Франција, Германија и Холандија, јави и Тартас. Одлуката е поврзана со опасноста во делот тие стоки да има патогени бактерии, соопшти американската корпорација Марс, собственик на овие брендови. Одлучивме да ги повлечеме од продажба овие производи како мерка на предпазливост, бидејќи нивната употреба може да донесе ризици по здравјето поврзани со веројатно присуство на бактеријата Bacillus subtilis, се наведува во соопштението. Повлекувањето ги опфаќа производите Mars Milk, Snickers Shake, Milky Way, Bounty, Drinky Milk во пластични шишиња од 350 мл. Тие биле произведени во една од германските фабрики на компанијата и се со рок на траење меѓу декември 2014 и април 2015 година. Сега и за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа?
за времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Како ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Тука е крајот на светот денес. Ви благодариме за вниманието. Останете понатаму сутира.